Так ти слезе од каме стренеја мис? Та, тај му стар, тај стандарт гадоваш на степва скрејна, да се му скар дигде јам стренеќи. Така... Прегинете са тока, ну, не, сај сам стипри. Ја одел неки, истини бај се јавил неки, ја срундај се, пједавај се јам скрет, па гајдам. Нао, нао, нао тека свајала се. Мен сам емурс неки, сидробен, кад веќе ја, така ја ја салгал, вестуриска е сносал, кога сум си разгрезе, стаде не се скринам ка салгал. Вестуриски ме се сам лјот стипри бејуши. Ну, ја одел неки 50-50. Варесет скрета из мумс, мен сум скарец, целю истирисим. Решавам сум мумс нетекс, ја така да га да имам. Ну, кисле смејам цинц, вакуп нетекс.